Хелоу, другари! Добро дојдовте во нов влог. Ова ќе биде роденденски. Уште сме во Скопје, ама ова ќе го гледате малку подоцна. Денеска ќе одиме да ја сликаме Марија за прв роденден. Овдека све ми е средено. Ве молам, видете го овој букет со мечиња. Ќе ви снимам таму да видите како ќе биде украсено. Давид ќе не слика, веќе го знаете од претходните видеа. Одам сега тортата да ја земам, има два аутфити, ќе имаме и маскота мече и свашта нешто. Искрено, Марија уопште не плачела од маскоти, сега ќе видиме денес како ќе биде. Се надевам дека нема да плаче, ама никогаш не се знае. Затоа прво ќе ја сликам без маскота, па на крај со маскотата. А сега сакам све да ставам во кола, да идам да ја земам тортата, додека она спие, за да се да ми биде спремно и право да одиме. Ако за нешто ми е многу криво, тоа е дека Таде не е тука со нас, за да можеме фамилиарни слики да направиме. Ама вчера купив карти за во август, дека ќе дојдеме пак, тогаш ќе го правиме тука роденденот. Тогаш ќе договорам со Давид да ни направи фамилиарни слики и да си имаме за успомен. Зашто јас многу сакам такви работи, такви моменти, искрено. А што сакав да кажам, не знам. Го чекам и дечкото што треба да дое за маскота. Сите заедно ќе идеме на кај Давид. И ќе ви снимам, ќе ви се јавам од таму. Тоест, ќе ви се јавам ако е отворена торта да може да ја видите, ако не ќе ја видите директно све од кај Давид. Еве тортата, колку е пресладка, Боже. Што стигнавме кај Давид, видете колку е сладко. Мајко мила, ова е мини као направено, за да може нејзе убаво да ја слика Давид. Пресладко. Многу сум хепи. Еве ме мене. Жива вода. Се тука, Медо ни е тука, Медо 2, Давид. И еве, сите да кажува кој што и како. Еве, Бубана. Ај си ти. Сака да дое. Не, не балоните! Е, да се превртат. О, чекај. Сите плеска. Она игра. Ајде, браво! Ајде, пак си да браво. Ајде. Малку е големо пуштено. Ај. Пауза за гушкање. Медо! Чека да се видиме тука. Уи! Втора комбинација. Мама спремна. Ништо, ќе морам ја наместиш. Добро. Е, ја почувствувам. Е. Ама мораш убаво да ја фатиш. Е, вака ли? Да, супер. Супер. Кај е мама тортата? Ајде, Марце. Торте! Кај е тортата? Кај е мама тортата? Ам, ам! Ај, каква! Браво! Браво! Јеј! Ајде. Браво! Вау, Марце, мама. Бабе, бабе, бабе. Марија, Марија, малата Марија. Кажи, мама, што направивме ние? Убави слики! Многу убави слики направивме! Може више, уствари, вие да ги гледате сликите на профил кај нас, тоест кај мене, и да ни коментирате како ви се свиѓаат. Што правиш? Како што е редот да исечеме торта. Сече само нешто. Ова ножов не ти сече, Давид. Види со мене, види. Ама како го сечеш така наопачки? Наопачки. Наопачки, човек. Шо е наопачки? Не е наопачки нож. Не е наопачки. Не е наопачки. Чекај, машни. А што го оставиш тањерот? Не знам. Мама, сакаш ти ја? Не, дома ќе имам. Дома. Дома. Е, О, кола ќе не може бе јадеш. да се извади ова. Зошто плаче она? На. Фатам со раце. Ма, слободно. Од кај нас, како се вика, од кај Не! Како го Од шљапна. Sweet Eva. Убава? Многу е како сладолед е. Стварно? Многу е убава. Мене сами е роденден и баш се размислував каква торта сакам. Ова ти е нешто киндер. Не, нема ништо да обрезите. Боже, колку е слатка. Не на стаклото, Марија. Ајде. Чекај. А, добро, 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 добро. Се врти на силно. Леле, како е насмеана. Па имаме насмеани, видиш? Имаме. Добра. Вика, не ти е срам да ја Леле, види ја фациве тука. Мајка на ми, почеток. како да ја викам? Кој се сликаше, бе? Завршивме, си одиме сега домче, да намка бебето. Крадам букет за другарка Милена, утре сакам да го дадам, многу ми се свиѓа. Еве ги како може да ги најдете на Инстаграм, како се потпишани, Flowerland. Преубави букети прават. Hello, другари. Ја како паднат од Марс. Денеска 11 мај. Ние сме веќе во Велико. Се спремаме за утре за роден ден и јас сега ќе направам кифли. Свекрва ми не е на гости, она ми помага, подсредува по дома. А Мари си игра, тати е на работа, само денеска е на работа, од утре е дома, така да ќе бидеме една недела заедно и ќе се дружиме и ќе шетаме негдека. Ќе га носиме со нас во некоја друго видео, а ова ќе биде посебно видео само за Мари и за нејзиниот роден ден и што спремаме и како. Јас сега ќе направам обични кифли, моите најомилени и највирални кифли, ќе ви го оставам линкот, за да видите степ бај степ како се прави. А јас ќе снимам само некои кадри, чисто колку да имаме за контент. И покасно ќе почнам да ја правам тортата. Овој пат се одлучив да направам некоја нова торта, која што ја видов случајно на интернет, со три различни фила, едниот да е фстак, другиот ванила и јагода. И горе со бела чоколадо прелиена и јагоди на врвот да ставам. Некако така си ја замислив, затоа што и темата ни е све во црвено-бело и мислам дека баш ќе ми се совпадне со све. Мари има пресладок фустан, ќе го видите утре. Ја имам таков комплет, таа да имам блуза, Хајди купивме фустан и свекрва ми има исто таков дуксер со ами срце црвено. И не знам што сакам да кажам. Бевме у Теди, заборев да снимам, купивме еден тон работи, ќе ви ги снимам тоа покасно, така да вечер по план сакам да ги надувам сите балони и све да ми биде спремно, отприлика да ги спакувам поклоните, а сабајле на прва дремка да ја наредиме све да ја биде наместено и кога ќе стане да ја направиме едно роденденско изненадување. Мами е цела со емоции. Ми се плаче. Се спремни за печење. Како се смее Гора? Само што успев Марија, сега ќе правам тортата и тати Ја бања Хајди, ја спремаме Хајди за роденден. Да ја бањаме, видете. Хајди, на кај ти дела? Бидејќи има чебелица Мајо. Чебелица Маја. Дури таткото ти пуштила да ти излакаат пена. Или од Марија не изваде. Браво, да имаш, да ти се свети, како што вика татко. Да ти се светат. Браво, мишка. Кашне лепе зопке имаш. Почнав да сечам, тоест јагодите ми се исечани. А сакам да снимам и целосен рецепт на Инстаграм и ТикТок, така што овдека ќе биде со музика, најверојатно ќе ставам позадина. А целиот рецепт ќе ви го оставам, ако успеам да го намонтирам и средам, во самата видео доле во дескрипција, во опис на видеото, за да може да го видите. Се надевам дека ќе ми успее. Ставив околу 300 грама јагоди, ванилен шеќер еден и пола сок од лимон. И сега треба да омекнат, па да ги измиксам со влушка, тоест да ги изблендам и да додадам густина. Ова ни е едниот фил што ќе биде со јагоди. Овдека е крема со ванила, а овдека крема со фстак. Јагодите ги изнесов надвор да се оладат, ги направив. И имаме вакво тесто готово, така што ова ќе ни биде основата со овие филови и тоа сега ќе го правам. Тука топам бело чоколадо со одозгоре и имам исецкано и јагоди, така што ќе биде таква тортата. Ова го купив све од Теди и мислам дека супер ќе дојде. Инаку таму направив ова мало шишенце. Направив вода, ванилен шеќер и ванила. И ќе видите на крај како ќе изгледа. Еве да видите како излезе на крај тортата. Мислам, утре ќе видите финално, ама завршена. Од балоните за да. Иначе почнавме да дуваме балони и да го средиме, а за тортата имаме вакви машни кои што утре кога ќе ја отворам ќе ги ставам од сите страни да дојдат. Ова. Чекај. Бела. Дај ми. Види. Но. Ваков со машна да стои на една, што го купивме и со вакви бели балони од страна за да биде. Мислам дека многу слатко ќе дојде. Ќе снимам на крај. Веќе 12 часот, инаку јас напишав едно писмо на Марија и ќе се трудам и ќе гледам секој роденден да ја оставам по едно писмо и да ги дадам на 18-ти роденден, да знае колку е сакана од сам почеток и колку со душа сме ја чекале. Мене не ми се верува дека тоа мое мало срце што до пред една година чукаше под моето срце. Сега полни една година. Ме се солзи радосници. Утре чекам да станеме сабајле и да видиме каква ќе биде реакцијата. Иако е она толку мала и не е јасно, сигурна сум дека ќе се изнасмее и ќе биде цела среќна и возбудена. Не знам како ќе можам да спијам ја до сабајле, веќе е скоро 1 сат. Пишете ми во коментар дали се сите мајки вакви како мене, осетливи на оваа тема. И одам да спијам, се гледаме сабајле. Нека го му е роден ден. Чекај да те видам. Кој прави една година, мами? Oh my God! Па ти од возбуда не можеше цела ноќ да спиеш, спиеше со мами и тати. Ај. На кого му е роден ден, да видам ја? Ти знаеш дека ти е роден ден? Чекај, ма. Може! Поглеј! Хитро! Поглеј! Беге, даде, се гледаш у ваквото. Пак се гледа. Кај имаш? Кај имаш? Вау, какви балони! Ха-ха-ха-ха-ха. Ти видиш? Вау! Вау! Мами, па имаш ти поклони! Oh my God, ти сега се освести? Вау, што е све тоа, мама? И еве да видите на крај како излезе тортата. Малку се растече горниот дел, ама океј е. Моја грешка. Дај кис. Муа, муа, муа. Јој. И, упс, се искршив. Тортата беше преубава, се изеде, иако минимално нешто претече. Инаку, овде ќе го завршам јас видеото. Фала ви на сите што ме гледавте. Не снимав премногу, ама сакав стварно да уживаме. Али овакво видео ќе имате во август, каде што ќе го славиме нашиот прв роден ден, како што треба и како што доликува, како што сум замислила јас. Не дека ова не беше, ама ова беше чисто одбележување за сите нас, за нејзиниот прв роден ден. Марија беше возбудена, збунета, пресреќна, се радуваше. На крај мислам дека и сфати дека сите доаѓа на неа за поклон да ѝ дадат и ги отвараше сама. Беше таква интересна. И не заборавајте, ни ставите лајк, сабскрајб и да не поддржите овдека на YouTube, бидејќи вашата поддршка нас многу ни значи. Наскоро ќе има многу интересни видеа, она што сум ви го ветила за пораѓајот, ќе го снимам овие денови и ќе го постирам. А викендов одиме и во, како се вика, во Франкфурт кај пријатели, така што ќе снимам и од таму еден интересен влог. Чао!